Во рамките на одбележувањето на двата големи празника, ослободувањето на Кочани од фашистичкиот окупатор и независноста на Македонија, изгласана на општенароден референдум, претставници на општина Кочани и на Здружението на борците од Народноослободителната војна на Македонија на 7 септември положија цвеќе на споменикот на слободата на Локубија. Преку овој чин делегацијата им одаде почит на загинатите борци во Народноослободителната војна за слободата на Македонија, кои во партизанската епопеја во Втората светска војна одиграа историска улога за ослободувањето на нашата држава. По повод 23 години од независноста на Македонија, низ Кочани помина караванот од моторциклисти, кој токму во чест на 8 септември ги посетија сите поголеми градови во државата. Супер, одлично. Сеа одиме за Дојран, спиеме таму, па утре за Охрид, таму па преспиваме, па за Скопје. Инаку и во останатите држави во Македонија, преку културни манифестации беа одбележени 23 години од независноста на Република.